Боксерскиот клуб Пинк Пантер од Штип заокружи уште една успешна сезона, откако ја освои шампионската титула на Опен Балкан лигата во конкуренција на олимписки надежи. Во рамки на последното 10-то коло на ова меѓународно натпреварување кое се одржа во Охрид, штипските пантери уште еднаш потврдија зошто зад себе имаат одлична сезона и застанаа на врвот во конкуренција на 67 клубови. Тренерот Петар Чурлиновски е задоволен од тоа што го покажаа. Во изјава за М телевизија вели дека првата шампионска титула била потешка бидејќи настапиле со млади и неискусни боксери, но затоа сега имаат искуство со кое ја добија и втората шампионска титула, односно ја одбранија ланската титула. Иста е тежината како што беше во првата, претходната година, освојувањето шампионска титула на олимписки надежи, така и оваа може само да кажеме дека потешко беше во првата натпреварувачка, бидејќи од таму почна со помлади боксери, неискусни боксери, додека со завршување на првенството од 2025 година и со освојувањето на таа титула, оваа година пак продолживме во истата лига и меѓутоа само сега настапувавме со поискусни боксери, боксери кои стекнаа боксерско искуство на претходната натпреварувачка сезона, така да и тоа се покажа во стартот на првенството, поточно на Опен Балкан, каде боксерите на Пинк Пантер од самиот почеток, во првите кола, се најдоа со голема разлика на табелата. По завршувањето на Опен Балкан лигата, клубот се насочува и кон домашните обврски, за што веќе течат подготовките. Следната сезона, со оглед на тоа што боксерите поминаа во поголема, повозрасна конкуренција, сега ќе настапуваат на Опен Балкан купот за, да кажем, сениори и младинци повозрасна категорија. И сметам дека и тука ќе биде трката за што поголем пласман на боксерскиот клуб Пинк Пантер. Со многу напорна работа и посветеност, Пинк Пантер зад себе испиша уште една успешна сезона во Опен Балкан лигата во категорија Олимписки надежи.